Нашата екипа на наше задоволство и за сите влюбеници во модата се наоѓа во едно прекрасно модно ателје, модно студио во Битола. Вие веќе ја препознавате нашата соговорничка затоа што повеќе пати била гостин во нашата емисија, но секако не само поради тоа, туку што затоа има пред се прекрасни совршени модни креации. Лили Кадинска е денес со нас во ритамот на градот, а ние сме во модното студио Лебрант или Лебрант. Како е точно? Лебрант. Добро. Сега научивме. Лили, пред се добре дојде во ритамот на градот. Повторно ќе напоменам на наше задоволство. Бидејќи го споменав модното студио на почеток, а е ново, честитки секако, од кога е отворено и секако од каде идејата е да си има еден ваков прекрасен простор. Прво добар ден, Неда, и добре дојдовте во моето модно студио. Мене ми е задоволство што сте тука. Модното студио веќе 6 месец работи, а идејата дојде сосем последователно на мојата долгогодишна работа. Сметав дека е време да се направи еден чекор напред и да се обезбеди простор во кој што ќе можам послободно да творам и да има возможен убав амбиент на моите клиенти. И нели освен на клиентите, тука се пред се курсистите кои што учат кај тебе. Одличен избор, морам да кажам, да требаше да изберам, дефинитивно јас ке се запишев кај Лили. Позади нас е Владимир Видановски, го препознавате и него, а со него подоцна малку ќе поразговараме. Колку се сега на број курсисти кај тебе? Неда, ова е значи втор дел на курсот за моделирање со кој што штатуку завршивме. Во првата група имаше 6 курсисти, овој пат имаше 3, но интересот морам да кажам дека е голем. Постојано и дури трае курсот, ме контактираат и ми се јавуваат луѓе, меѓутоа секој бара простори и можност за тоа како може да си го организираат времето да го посетуваат и курсот. Инаку самиот курс трае 2,5 месеци. Се разработуваат основни техники на кроење и шиење, три кроеви на базични парчиња облека со нивни разработки и на крајот, како еден подарок од мене до курсистите, имаме една концептуална фотосесија која што изработуваме со Владимир Видановски, каде што можат да се видат резултатите од нивната работа. Така, кога веќе споменавме нели таа фотосесија и нашите гледачи се сеќаваат дека имаше и во повеќе медиуми, секако и кај нас за истата. После нели завршениот курс на учениците кои што беа тука, прекрасни фотографии секако на нашиот Владимир Видановски, ете да проговориме за истата. Од колку ученици беа моделите и од што се состоеше самата фотосесија? Фотосесијата ми е на некој начин мотивација, уште од самиот почеток, начин всушност да ги мотивирам од самиот почеток на курсот, да се работат што е можно повеќе парчиња и по-квалитетно да ги изработат, за да имаат што да покажат на тие фотосесии. Инаку ги покрива сите курсисти фотосесијата. Концептите се различни, ги смислуваме заедно со Владимир во зависност од тоа какви парчиња имаат курсистите. Наскоро треба да излезе фотосесијата која што ја сработивме за втората група на курсисти, меѓу кои и Владимир. Така. Одлично, и едва ја чекаме втората нели фотосесија, но не е само тоа, Лили постојано напорно работи и во моментов работи на еден доста интересен проект. Од секогаш сум го имала размислувањето и ставот дека секој бренд или фирма кои што работат, заработуваат и живеат во ова општество, треба во рамките на своите можности да ја исполнуваат својата општествена одговорност. Одлична порака. Така. Од една страна, значи тој е мој став, од друга страна потребата на курсистите после завршувањето на самиот курс да имаат некаква практична работа одблиску со клиенти. И тука го направивме тој спој, дојдовме до идејата да направиме една хумана работа, всушност да подариме 4 матурски креации на матуранти кои што доаѓаат од социјално загрозени семејства и на кои што нашата помош им е необходна.
Ние селекцијата веќе ја направивме во соработка со мојата драга пријателка и психолог во Средното општинско училиште Таки Даскало, Марија Младеновска Димитровска. Значи, таа пак во соработка со низините колешки, ни ги пронајде вистинските деца за помошта да биде упатена на вистинското место. Па идејата потекна од Лили, мислам нејзина идејата, и ние на големо задоволство ја прифативме. И еве во ова прилика преку вас ќе искористам да и се заблагодарам во моје лично име, но и во име на другите членови на тимот од нашето училиште Султат и Даскалот. Тоа е Наташа Ралевска-Вучкова, психолог, и Анита Стефановска, професор по текстилни стручни предмети. Така да морам да го изразам нашето задоволство за оваа предце хумана и многу благородна идеја на Лили, која што од се срце ја прифатив. Колку повеќе даваме, повеќе всушност примаме од луѓето, сета љубов, сета креативност што ја даваме на другите, потоцна ни се враќа. И затоа оваа идеја сметам дека е прекрасна. Посебно Лили како личност која што ја познавам, како наша колешка и долгогодишен соработник и пријател, која што сметам дека во овој проект ја вложи сета своја креативност, позитивна енергија, од срце го прави тоа и секако е за поздравување. Ете да проговориме малку повеќе, нели, каква е модата во Битола, каква е во Македонија, колку, иако битолчанки, нели, важат од секогаш за најубаво дотерани дами и девојки, колку мислиш дека се модно освестени? Денес, кога имаме пристап до сите информации што се однесуваат на светските трендови, мислам дека се трудиме во рамките на своите можности сите да изгледаме што е можно поблиску до тие светски трендови, како во Битола, така и во Македонија. Може би повеќе за самата модна сцена во Македонија, малку побавно се движи развојот на истата. Знаеме со какви проблеми се соочува македонската модна индустрија и така натаму. Сме зборувале неколку пати, но со оглед на целата ситуација, мислам дека ентузијазмот не спласнува кај нас модните дизајнери, исто така и кај влюбениците во модниот дизајн. Так. И се бараат што е можно повеќе парчиња изработени од модни креатори, наспроти она што го нудат хај стрит брендовите и бутиците. И нели пред самото интервју поразговаравме, тука во модното студио има веќе неколку модели и уште неколку се прават за матурските прослави кои што доаѓаат. Верувам дека девојките ќе бидат прекрасно облечени, што е оно што најмногу го бараат и те прашуваат ли секако за совет што подобро би им стоело или веќе доаѓаат со готови идеи. Така, епа, за мене е изненадување последниве години и задоволство ми е големо што си поголем број на матуранти доаѓаат за совет, сугестија од моја страна и нормално пројавуваат и своји желби. Меѓутоа, во главно се пресретнуваме некаде на пола пат јас со моите сугестии, тие со нивните желби, правиме успешни модни комбинации. Едве чекаме да ги видиме матурантките во креациите на Лили на самите матурски прослави. Лилија, сте благодарам. Секако ќе се дружиме и понатаму за прекрасни вакви поводи. Благодарам за поканата да дојдеме во твоето модно студио и секако сега ќе поразговараме малку повеќе со Владимир. Јас многу ви благодарам за тоа што секогаш ја следите мојата работа и ги покривате проектите и настаните кои што ги организирам. Освен со Лили што соработуваме како модна дизајнерка и фотограф, секако Лилија има таа улога како модна дизајнерка. Овај пат јас решив да се вклучам и во курсот за шиење и кроење на Лили, исто така како да научам постапките за да се стани моден дизајнер, или барем да научам да си правам собствени мои парчиња, али што. Така. Бидејќи јас сепак работам со модна фотографија, тие две работи ми се поврзани, модата и фотографијата, и сум заинтересиран и во двете. Така да сакав да научам нешто повеќе и за модата и решив да го посетам нејзиниот курс. И мислам дека многу успешен беше и многу научив. После курсот, ова група, втора група курсисти, бевме тројца во кои јас, правиме фотосесии за сите курсисти посебно. Лани имавме исто така 7 фотосесии за 7 курсисти и тие беа многу успешни. Моментално ги завршивме двете први фотосесии и сега работиме и на третата.
Одлично. Кои се локациите на кои што се прават убавите фотографии? За едната фотосесија, по-конкретно за таја што ќе биде со мој парчиња, локацијата е по-урбана, на по-урбано место позади по-нови градви во Битола, згради и така натаму. А другата локација на втората фотосесија е на по-природно место, а и самата фотосесија е по-драматична, сакавме да изработиме во природа, да биде малце по-уметничка, по-драматична од првата, а третата ќе биде во студио. Так. Владимир, колку ти значи, нели, ете, ќе се навратам повторно на модното студио, што токму кај еден реномиран битолски, но и македонски дизајнер, имаш можност да изучуваш оно што секако тебе ти е љубов. Така, значи, на вистина е... Покрај фотографијата. Така, покрај фотографијата, бидејќи се занимавам и со мода, освен тоа што сум заинтересиран во мода, би сакав да научам сето овај процес. Навистина е чест и една видна привилегија да се работи заедно со Лили Кадинска, дали како фотограф, дали каква било соработка со неа, а огромна чест е и да видете под водство на Лили, да ги учите сите овие работи што таа ги научила преку годините, да ги пренеси на нас. Так, самата насмевка мислам дека доволно кажува колку е задоволство токму тука да се учи. Секако ти благодарам и остануваме да соработуваме и понатаму.